треска е наша судбина. Кога да те погледнам, не знам дали ќе те догледам. Колку си ти бескрајна, од звезди ти си посијајна. Убоз, убоз, убавина, треска е наша судбина. Срце ќе си раскинам, само во неа да запливам. Срце ќе си распукам, само покрај треска да поиграм. Таму шумат врбите, чиниш зборат со рибите. Таму под сенките се збираат рибарите. Кога ќе ме погледнеше во очи, се претвори во сенка, премногу доцна за да те запрам. Ова беше твој избор, ти го дозволи тоа. Сепак не сум доволно силен за да избегам од тебе. Кога ќе ме погледнеше во очи, лишен бев од мојата гордост. Кога ќе ме погледнеше во очи, моето срце беше на колена. И повторно, повторно ти се враќаше тебе. Не, не сум доволно силен. Овој двоен живот ме јаде одвнатре и не можам да се ослободам. Немам доволно сили да заминам. Секогаш сакав да бидам тука за тебе, да бидам поблиску до тебе, додека мракот во тебе не се претвори во светлина. Кога ќе ме погледнеше во очи и ќе ги покажеше твоите лузни, кога ќе ме погледнеше во очи, а јас сваќав дека те губам. И мора да се вратам, да продолжам. И мора да се заштитам од сѐ што ти уништи. И мора да ги соберам сите парчина од себе. Ме убива тоа што си далеку. Ме убива моето заминување, а сакам да останам. Збунет сум, не можам да се одлучам. Шепотот на срцето. Понекогаш треба да ги премолчиме тешките зборови на нашата душа. Понекогаш зборовите не им требаат на луѓето. Тие луѓето си ги читаат меѓусебно. Секој збор се мери со кантарот на срцето. Зборовите прошишуваат со брзина на копието. Зборовите понекогаш не им требаат на луѓето. Тие се носат со шепотот на срцето. Болка. Не ме праша. Наеднаш дојде. Туку така се втурна во мене. Зошто? Зошто баш во мене? Јас ли ти бев целта, да ме гризиш одвнатре? Нешто како да се откина од мене. Ми фали, но не се сеќавам што. Ме копка одвнатре. Нешто се смени. Се прашувам самиот себе, што? Што ли се случува со мене? Како да ме следи. Не можам да се отргнам. Се вртам лево, па десно и повторно по мене. Трчам, трчам и повторно се сопнувам. Нешто ме стега одвнатре. Никако, никако да се ослободам. Зошто таа болка во мене? Ќе стоам, не бегам, да видам колку ќе се бори таа со мене.